Сања Величковиќ од селото Четирце е една од трите претседателки на месни урбани заедници во општина Куманово од вкупно 68. На изборниот собир Величковиќ беше избрана од мнозинството на гласови од жителите на селото. Вели дека ќе работи за потребите на жителите на оваа местна заедница, а приоритет ќе биде водоснабдувањето на селото. Жителите на село Четирце, значи, тука сум избрана од нивната волја така да биде, значи, ние што сме жители на село Четирце, се надевам дека победивме. Сега ќе се потрудиме колку можам, толку ќе се потрудам сите да бидат задоволни. Урбаните и месните заедници работат во рамките на правата утврдени со Уставот на Македонија, законите, Статутот на општина Куманово, одлуките за основање на местните самоуправи, овие правила и делегираните надлежности од градоначалникот на општината на урбаните и месните заедници. Во општината се создаваат услови за основање на урбаните и на местните заедници како битен елемент на општината, со што се овозможува на граѓаните да придонесуваат за нејзино подобро функционирање во целина, непосредно да ги согледуваат проблемите на заедничкиот живот во соседството, да расправаат за можностите за нивно решавање, да донесуваат одлуки и да здружуваат средства, како и непосредно да се ангажираат во спроведување на заеднички донесените одлуки. Работењето на граѓаните во структурите на урбаните и месните заедници, односно во нејзините органи и тела, е доброволно. Активист може да биде секој жител на урбаната или местната заедница, без оглед на неговата етничка припадност, пол, возраст, социјален статус и потекло, степен на образование, професија или пак политички, партиски и верски убедувања. Но за жал, од 68 местни заедници само во три претседатели се жени, во останатите се мажи. Невладиниот сектор сѐ повеќе сугерира да има повеќе жени кои што ќе бидат вклучени во местните одбори.